Денес заедно со министерот за локална самоуправа Сухил Фазлиу, заедно со раководителот и директор на Центарот за развој на Скопски Плански регион Љупчо Мицковски, заедно со градоначалниците, отпочнуваме со првата сесија на програмата на регионални форуми во заедниците во Скопско-Планскиот регион. Советот за развој на Скопско-Планскиот регион и Центарот се вклучени како партнери во заеднички проект на Министерството за локална самоуправа и Швајцарската агенција за развој и соработка одржив и инклузивен рамнамерен регионален развој. Проектот ќе обезбеди средства за центрите за подготвување и спроведување на инвестициски проекти од регионално значење во согласност со концептот за грантова шема со исполнување на одредени перформанси. Сите предлог проекти треба да покажат значителен потенцијал за потикнување на локалниот и регионалниот економски развој на општините во Скопско-Планскиот регион. Партнери може да бидат представници од јавните и образовните институции и установи, граѓанското општество и организации од приватниот сектор. Целта на овие регионални форуми е да се обезбеди присуство и учество на граѓаните во развојот на заедницата на локално и регионално ниво, создавање и напредување на капацитетите, создавање на локални и регионални партнерства, како и подобрување на животот на граѓаните во заедницата. Вредноста на грантот за Скопско-Планскиот регион изнесува 60.631 швајцарски франак и формот ќе го спроведува Центарот за развојот на Скопско-Планскиот регион. Денеска на сите учесници им посакувам успешна работа на форумот.